Во Штип по петти пат се одржа традиционалниот меморијален турнир во чест на починатите штипски каратисти Здравко Јакимовски и Ристе Волчев Блек. На овој турнир учествуваа четири екипи, три екипи од општина Штип и една екипа од Лозово, екипата на Ел Тигре од општина Штип, СВР, Цунами и екипата на Адрија. Значи, поводот веќе го кажав, чест и сеќавање на двете карате легенди, Здравко Јакимовски и Ристе Волчев Блек. За финалните натпревари, организаторот, семејство Јакимовски и семејство Волчеви, обезбедија награди за првите три места, како и за поединци, најдобар играч и најдобар голман на турнирот. Задоволни од организацијата на турнирот беа и учесниците. Овој традиционален турнир во Штип веќе петти пат учествуваме како гости. Секогаш кога сум поканет од мојот пријател Миле, доаѓаме тука. Има доста добри екипи тука во Штипот и Штип е град на фудбалери и има доста таленти и така. Али на нас ни е посебна чест оти не покануваат тука да дојдеме. Турнирот во мал фудбал се организира од 2012 година, а организаторите се надеваат дека во иднина учество ќе земат и повеќе екипи, со што турнирот би добил поголема популарност и масовност.